Денеска се наоѓаме во компанијата Арилје Метал, кој што ни направи чест, ја угости економската заедница од Газибаба. Општина Газибаба во делот на економското живење во Република Македонија е исклучително значајна, бидејќи практично економијата на град Скопје се наоѓа во Газибаба. Од таа причина денеска јас дојдов да се сретнам со стопанските субјекти во општина Газибаба и да ја уште еднаш објасниме, да го објасниме законот за економски раст во Република Македонија, односно за финансиска помош на компаниите и притоа да влеземе малце подетално, да ја истиот им го приближиме на стопанствениците, да поразговараме за сите отворени проблеми и теми кои што ги имаат. Јас ја користам приликата да се заблагодарам на градоначалникот на општина Газибаба, кој што ја направи иницијативата, кој што покажува дека е посветен на економијата во неговата општина, и да се заблагодарам на домаќинот на компанијата Арилје Метал, кој што е една од најреспектабилните и брзо растечки компании во Република Македонија и што е најважно извозна компанија, која што мислам дека е кандидат за користење на финансиските средства од програмата за економски раст. 2745 се вкупно деловни субјекти компанији во територијата на општина Газибаба. Ова работна средба со вице-премиерот ќе искористиме да пренесеме и нашата идеја за оформирање на општинско јавно предпријатие кое би управувало со четирите индустријски зони во општината, со цел подобар развој на самите зони, нови инвестиции, а со тоа и подобри услови за граѓаните на општина Газибаба. Како општина, отворени сме за соработка и даваме целосна поддршка на секоја фирма без разлика дали е домашна или странска. Во таа насока веќе се работи на предлог на измени на 7 детални урбанистички планови со цел да се изнајде решение за проблемите во делот на инфраструктурата, легализацијата на објектите кај компаниите кои го имаат во подолг период. Затоа општината превзема обврска да обезбеди добра инфраструктура до секој од бизнис објектите, како и приклучок на гасовод. Општина Газибаба веќе во својот буџет во 2018 година има планирано средство во висина од 300.000 денара со кои им ќе даде директна поддршка на младите невработени лица за три бизнис идеи за створување на стартап бизнисите. Изнајдовме начин како на младите од Газибаба во трите средни училишта преку регионален центар за дуелно образование да им обезбедиме реално практично работа во компаниите со тоа и можност за вработување. Тоа ќе почне на есен во учебната 2018-2019 година. Морам исто така да нагласам добрата соработка на бизнис секторот со општината. Многу од компаниите кои работат во општина Газибаба како обществено одговорни компании повеќе пати донирале материјали и средства за објектите во надлежност на општината, како што ни се градинките и основните училишта. Цениме дека е овој еден многу важен историски момент во кој што и тие компании кои што можеби не размислувале да се вклучат во еден инвестиционен процес, сега е вистинскиот момент тоа да го сторат. Зошто? Затоа што преку инвестициите се зголемува техничко-технолошката конкурентност на компаниите, се мобилизираат сите внатрешни и надворешни фактори кои што влијаат да ние, ако сакаме како една економија која што сме релативно мала, која што имаме само 4,85% извозни компании или околу 13,5% увозни компании, тоа наведува на заклучокот дека ние сме една само локална економија. Ние не сакаме и не смееме да се помириме со една таква состојба. Овој закон е извонреден, значаен, може да се надоградува. Јас се размислувам, имам своји идеи. Ако офатот со овој закон достигнува некаде измеѓу 17 и 20%, со едни убави предлози, може тој процент да скокне и на 25 и на 30% за првата година, а во наредните години тој процент ќе се зголемува. И за да фатиме ние приклучок во Европската Унија, за која што ние се стремиме, ние мораме прво да ја подигнеме нашата економија. А нашата економија може да се подигне преку инвестиции, зголемување на техничко-технолошката конкурентност, зголемување на извозот
и едукација на нашите кадри и притоа да се вклучиме во светските трендови на економијата, бидејќи и ние, иако сме мала земја, припаѓаме на тој дел, затоа што ако ние тој предизвик сега, оваа година, не го прифатиме и испуштиме, ние сме изгубиле секоја година, секој месец за нас драгоцен. Би сакал овај закон, што е можно побрзо, да стапи во сила, да се усвои во парламентот и истиот во текот на неговото имплементирање да се надоградува.